Зголемување на конкурентноста на југоисточниот пански регион преку примена на иновативни бизнеси. На тој начин ќе се овозможат нови вработувања, но и побрз развој на малите и средни предпријатија. Ова е апелот на експертите кои се вклучени во изработката на стратегијата за иновативност, која ќе биде во функција на производството и услужните фирми од овој дел на државата. Значи, прво и основно што треба да се гради еден предприемачки, односно иновацијски екосистем во самиот регион, како на регионално ниво, така и на локално ниво, значи од општините кои што се тука. Што значи да имаме инфраструктура, да имаме екселератори, инкубатори, да имаме системи за поддршка на стартапи, не само обични стартапи, туку стартапи, односно предпријатија и иновативни производи кои што имаат висок потенцијал за раст. Значи не она што ќе остане, што секој го работи. Туку нешто што би можело да конкурира. И се вели, значи науката вели дека некаде 20% кога избираме некого кога да поддржиме, треба да бидат 20% такви предпријатија, затоа што со развој на такви предпријатија и останатите ќе се повлечат нагоре. Значи, тоа е основното развој на предприемачки, односно иновацијски екосистем. Тука се одржат и финансиска поддршка, значи развој на приватниот капитал, политика, култура и така натаму, сите елементи што влегуваат во еден таков екосистем. Во Струмица се одржа првата работилница на која треба да се слушнат потенцијалите за примена на иновативните мерки на предприемништво и самиот производствен услужен процес. Најдобрите мерки ќе се финансираат и од фондот на Министерството за локална самоуправа. Кој е дел од целокупниот проект кој е поддржан од одржлив и инклузивен развој, економски развој на Република Македонија, кој е поддржан од страна на ГИС РЕД во Република Македонија преку Швајцарската агенција за развој. Значи, ќе се работи во 7 плански региони, во кои ќе се изработат во следните 4 месеци, ќе се работат стратегии за иновации, а она следно што ќе биде, после изработката на тие стратегии, поединечно ќе се подржи по една мерка, од самата стратегија, односно и таа поддршка ќе биде од страна на Министерството за локална самоуправа. Целта на изработка на тие стратегии секако се знае, значи зголемување на конкурентноста преку знаење и иновативност. Изработката на регионалните стратегии за иновации има за цел стимулација на бизнисмените и вработените за подобра искористеност на иновативниот потенцијал преку зајакнување на соработката меѓу истражувачките центри и бизнис заедницата, притоа фокусирајќи се на развој на малите и средни предпријатија.